Во суштина, не се раководам од очекувањата или од оно што е прашањето во смисла кога е. Одсекогаш сум зборувал дека моите одлуки зависат од мене тогаш кога ќе ценам, затоа што секоја работа или секоја активност има за потреба од подготвително време. Ако сте ја следеле конференцијата за печатот по повод објавувањето на Законот за јазиците, кажав дека службите во Собранието ќе имаат можност за подготвителен период до крајот на месецот, за да можат да се организираат службите, за да може да се спроведе целосно и квалитетно одредбата од Законот за употреба на јазиците. И во тој контекст мислам дека добивте одговор отприлика кога ќе се отпочнува со практична примена во смисла на водењето на седниците, а како што знаете претходно, јас сум ги користел комбинирано двата јазика, без оглед дали беше законот на сила или не. И кога немаше закон при првото водење на седницата во 2017 година, ја водев комбинирано, значи немало пречка околу тоа, но работава е што како законодавен дом си ги чекавме сите предуслови по однос на оно што е законската рамка, за да може во легитимна, односно легална смисла да се води седницата онака како што законите пропишуваат. Значи, одговорот е крајот на месецот.